Почитувани добро вечер. Ја следите емисијата Став. Вечерва имам чест да разговарам со Сашо Петрушевски, директор на јавното предпријатие Куманово паркинг. Добро вечер, благодарам што одвоивте време за ова гостување. Добро вечер. Во ова прилика ги поздравам гледачите на телевизија Плюс и задоволство ми е да учествувам во вашата емисија. Да, мислам дека по подолго време повторно ве имаме во нашето студио. Останува оној проблем со паркинг простор, секогаш актуелен, со паркинг места и слично. Во моментов, доколку не грешам, вие ќе ме коригирате, располагаме со 580 паркинг места во централното подрачје. Некако корона кризата, па и сите кризи кои што не затекна, па имаше и промена, вашиот предходник исто така се ветуваше проширување на зоната Б. До каде е таа постапка и очекувате ли дека проширувањето на зоната ќе го реши овој проблем? Секако да, значи Куманово како најголема општина, според некои параметри и показатели и според број на регистрирани возила во општина Куманово, има најмал потенцијал во паркинг места. Значи, ние имаме околу 580 места паркинг, каде што на 30.000 возила регистрирани, ово ја го кажувам како податоци од СВР Куманово, на ниво на општина Куманово. Ние сме една од последните општини со капацитет на паркирање. Значи, јас уште од првиот ден кога дојдов, ова аномалија во очив, сугерирав и на Советот, и на градоначалникот, и на сите задолжени структури кои се во оваа проблематика, значи, на сите сектори во општина Куманово. Мислам дека она што како интенција на јавно предпријатие да се зголеми бројот на местата во беззона, бидејќи знаете дека во Куманово според сообраќајниот пропис и правила, уште кога е формирано јавното предпријатие, концепирано е да има три зони, А, Б и Ц зона. Со тоа што А зоната е во централно градско подрачје, Б зоната е во вториот дел од градското подрачје, близу центар, а Ц зоната е на ниво на цел општина Куманово. И такви одлуки има на Совет. Значи, она што е аномалија, ја апострофирав, апелирав. Ние, како јавно предпријатие, изготвивме еден проект, добивме дозвола од СВР Куманово, се однесува за локалитет водовод. Меѓутоа, сведоци бевте и вие новинарите и целата кумановска јавност, дека имаше некое општо мислење од граѓаните, кои истапија од тоа, не дозволија условно, бидејќи според закон ние не ни требаше да ги прашуваме, меѓутоа нели сега во интерес на граѓаните и во интерес на паркирањето на граѓаните во тој локалитет беа на состанок кај градоначалникот, им понуди најминимална цена со тоа што додаток на цената ќе покриеше општината, значи ќе субвенционираше до цената која е пропишена со закон и луѓето, односно станарите од тие згради, или дел од нив, односно оние што беа како носители на таа акција, не дозволија, дадоа негативен одговор на градоначалникот и на мене, и работа остана статус кво. Значи, со тоа што тука не завршува активноста на јавното предпријатие, дури и на Советот на Општина Куманово и на сектори кои се задолжени за оваа работа, тоа е сектор за комунални дејности и сектор за урбанизам. Имаме веќе. На кој локација е предвидено проширување? Да, сега ќе ви кажам. Значи, исто така се работи за Б зона, подготвителни проекти и завршни проекти се изработени Кар Маркс, тоа е кај школото Барем Шабани, бидејќи таму имаме барање од граѓаните и сведоци сте дека таму во тој дел на градот има голема гужва и хаос се ствара во дневните часови и е проблем за и за учениците и за граѓаните кои ординираат таму. Втора локација поток Серава, значи позади гарнизон Серава, познато за кумановците, за граѓаните на Куманово, да им објаснам. И трета локација е пред градскиот базен, бидејќи со одлука на Совет ние дадоа на користење, односно на управување на јавно предпријатие и ние сега според закон мора да го направиме паркирањето пред градскиот базен. Ова се три локации кои веќе се во завршна фаза со сите проекти, дозволи,
се оно што е потребно. Кога би требало да започне да функционира? Не би сакал да лицитирам со датуми, меѓутоа во првите пролетни часови, првите пролетни денови, кои ќе дозволуваат временските услови, на дел од тие локации ќе се направи некој зафат во дел градежен за да се средат партерните простори доле и мислам дека во најкусможен рок ние сме спремни да го исцртаме и да го обележиме и да го зголемиме бројот на местата. Значи, да се вратам назад, овој проблем е со децени во Куманово. Ние, како јавно предпријатие, и јас како прв човек на јавно предпријатие, апелирам до сите структури, дури ме радува што и голем дел од советниците кои беа скептици за таа работа, го увидија проблемот и мислам дека во наредната година ќе дадеме акцент на овој проблем за да го решиме. Колку паркинг места би се надополнили на тој начин? Кои се предвидувањата? Во зависност од големината на паркинг местата, јас мислам дека 300 до 400 паркинг места, во зависност од собраќајните правила од бележување, би требало да има. Со тоа што напоменувам дека ние тука нема да застанеме. Се она што општина го гради како дел од проектите на општина Куманово за кружните токови, кај чистота доле, кај овај локалитет водовод, да, таму кај ова, ние во тој дел кој ќе бидат завршени градбите, има тука уцртано паркинг места, значи и тие паркинг места ќе ги преземе. Значи, мора да работиме на таа проблематика како би овозможиле проблемот од таа зоната каде што сведоци сме дека во дневните часови поготово нема место за паркирање да го решиме со беззона. Да, која ќе биде разликата на цената помеѓу А зона и беззона? Цените остануваат исти, 30 денари е час во А зоната, 20 денари е во беззоната. Да. Продолжува и трендот, да го наречеме така, со непрописно паркирани возила. Вие ова го решавате со пајак возилото. Добивме ново пајак возило од Обштината преку Светска банка. За сега мислам дека само тоа функционира во градот. Каква е состојбата со старото? Има ли можности двете да се стават во функција? Да, добивме благодарение на градоначалникот и на Обштина Куманово со кредит од Светска банка, ние и другите јавни предпријатија, опрема која ќе биде во функција на граѓаните и пајак возилото кое ни е преко потребно е едно од основните средства за работење, работи во согласност со смените, значи прва и втора смена, со тоа што второто, старото пајак возило кое ординираше и со кое работевме неколку години, го сервисиравме комплет. Значи и механичкиот дел и хидроуликата и тоа е доведено во најдобар можен ред возилото за да може да функционира. Имав неколку состаноци со одговорните структури во СВР Куманово и мислам дека во наредниот период понивно решение, значи да знаат граѓаните, ние сме само тука асистенти, бидејќи задолжени за собраќајниот ред во општина Куманово е СВР Куманово, собраќајниот сектор во СВР Куманово. Они одлучуваат за таа работа. Меѓутоа, мислам дека во наредниот период, по потреба, а и дневно, ќе одиме со два пајака. Да. Задоволни ли сте кога веќе го спомнавме СВР Куманово од соработката, која што ја имате? Секако да, морам да кажам дека тековни проблеми секогаш имало и ќе има. Меѓутоа, генерално, имаме разбирање и имаме добра соработка во овој момент со СВР Куманово. Да. Да се навратиме на пајак возилото, дневно, месечно, по колку возила се собира? Тоа е морфна работа. Значи, бројката варира од ден на ден, во зависност од собраќајниот метеж, во зависност од непрописно паркирани возила. Значи, помеѓу 10 и 15 возила е некој просек. Со тоа што мислам дека добро е вашето согледување, на Обштина Куманово моментално треба 2 до 3 пајака за да се реши овој проблем. Значи, има разни мислења затоа што ние сме дел од некоја функционална работа каде што им земаме пари на граѓаните, меѓутоа со непрописно паркирани возила и со собраќајниот метеж кој се ствара во центрот на тоа градско подречје, сите имаме потешкоти. И возачите, и пешаците.
И ако се сеќавате на многу дебати и во многу разговори и со граѓаните, и со релевантните структури, и со познавачите на сообраќајните прилики, секогаш беше потенцирано дека треба да се реши сообраќајниот хаос, треба да се ослободат пешачките патеки и сите тие работи кои сметаат во однос на циркулација на сообраќајот во општина Куманово, посебно во централно градско подрече, ние сме само еден елемент кој допринесува сето тоа да оди во интерес на граѓаните. Да. На горниот дел од капната гаража подолг период не достигаат одредени метални прачки, да ги наречам. Веројатно, мислам дека се одземени. Планирате ли да се реши тој проблем, бидејќи возачите реагираат дека може да ги оштетат гумите и слично, и да ги заштитите на некој начин за да не бидат пак одземени? Неколку пати имаме пријавено во полиција, бидејќи во ноќните часови ги крадат и ги кршат, не знам од која побуда. Тоа се вандалски работи и секако користам прилика да апелирам дека тоа е за доброто на граѓаните, за добро на сите нас. Со тоа што неколку пати ги заменивме, бидејќи без тие пречки не може да функционира катна гараж. И сега во моментот се заменети, меѓутоа сведоци сме дека може утре или задутре пак да не се случи исто. Во однос на реакција од страна на јавно предпријатие Куманово паркинг во таа насока, ќе бидеме максимално будни за да можеме да ги решаваме овие проблеми. Едно сте од редките предпријатија кои што не ги зафати енергетската криза. Каква е моменталната финансиска состојба во предпријатијето? Вака, енергетската криза не зафати затоа што ние сме мали потрошувачи во однос на и мали корисници на електрична енергија, со тоа што и покрај тоа имаме огромен напредок во работењето, значи бевме јавно предпријатие која константно беше во загуба и вие како новинари на Совет ги пратевте тие прилики, со тоа што ќе ви направам една паралела, значи во 2021 година пред моја доаѓање, бруто приходот во однос на оствареното по однос на паркирање на пајак служба во јавно предпријатие Куманово паркинг е 20 милиони. Значи, ви ги заокружувам бројките, 20 милиони нешто, со тоа што ова година ја завршуваме со 8 милиони 650 илјади плюс во однос на оствареното. Значи, на крај на година ќе излеземе во плюс, значи ќе работиме со позитива, со тоа што огромен дел од долговите ги раздолживме, и конкоментентите кои неколку години имаат јавно предпријатие имаше неплатени долгови кон нив, и кон општина Куманово имавме 4 комунални такси неплатени за по година дена, значи две за една година две расчистивме, се надевам дека ако е се во ред ова година, до крај на годината ќе бидеме на нула во однос на комуналната такса која јавно предпријатие должи кон општината. Исто така сите други долгови кои ги имаме направено во 2022 година ги имаме исплатено. Со тоа што редовно даваме плата на вработените, значи од први до трети се дава плата, имаме исплатено К15, според позитивните законски прописи по закон за плата или на однос големување ги имаме неколку пати зголемени платите на вработените, бидејќи беа испод просек. И со нова систематизација која донесовме пред неколку дена, мислам дека ова јавно предпријатие и со плати кон вработените и со сите работни активности е на позитивно ниво. Да. Располагате ли со доволен број на вработени? Во моментот, според поставеността на паркинг службата, не располагаме со доволен број на вработени, меѓутоа, оние вработени кои се оперативни, максимално коректно е извршуваат задачата и се до зголемување на број на паркинг места, се надевам дека тоа ќе биде на пролет, ќе ни требаат уште работници за да можеме да ги покриеме коректно и да можеме да даваме квалитетна услуга кон граѓаните на општина Куманово. Да. По одлука на градоначалникот и Советот, јавното предпријатие Куманово паркинг ќе стопанисува со речиси сите спортски објекти на ниво на градот, меѓу кои и затворениот градски базен по известен период поради енергетската криза повторно профункционира. Каква е состојбата? Еве деновиве е отворено, има ли интерес? Да, е, само да ги запознам гледачите, бидејќи добивам неколку и прашања и интерес е огромен.
Јас ова одлука на Совет, која и на градоначалникот, да јавно предпријатие и Куманово паркинг стопанисува со сите овие објекти, е намера или насока неколку години во Куманово. Се заговара таа работа затоа што Куманово е со тие спортски терени располага веќе одреден период. Знаете дека дел од тие спортски терени 2002 на 10 септември беа предадени на некое приватно здружение, па на 30 години одеа судски постапки и Општина Куманово ги доби сите тие спортски терени на стопанисување, односно во владење. Значи, јавно предпријатие Куманово паркинг ги презеде, јас би ги поделил во 4 групи, односно во 3 групи, со тоа што и превоз се под капа на јавно предпријатие Куманово паркинг. Значи, терените кои функционираат, тоа е градскиот базен, беше затворен и мислам дека таа одлука беше добра, затоа што во енергетска криза, каде што секој ден се менува одлуките, многу по-квалитетно беше да одреден временски период не работи базенот, за да ги средиме сите машински делови, градежни делови, за да може градскиот базен да биде во интерес на граѓаните, да може да го користат со полн капацитет, онака како доликува на градскиот базен. Веќе го пуштивме во употреба, значи направивме во машинскиот дел дел на реконструкција и дел на сите оние машински зафати кои беа потребни, замена на филтери и сите оние потребни работи кои за да функционира машинскиот дел, бидејќи тоа е најбитен. Втора работа, градежно, она што беше руинирано и што беше од влага и од разноразни атмосферски влијанија во дел на одржување на градскиот базен е доведен на квалитетно ниво, значи искречен, со направивме и мурали, впрочем, и вие го снимивте се до тоа. Да, и мислам да дека направивме едно добро каче за граѓаните, за учениците, за рекреативците и воопшто за сите заинтересирани граѓани, кои можам да кажам дека од пуштање на базенот во функција, бројот се зголемува ден на ден, значи интерес кај граѓаните за ваков вид на рекреација и спорт е на високо ниво. Да, на што се затоплува објектот во моментов? Вака, се затоплува на струја дел на газ. Значи, тоа е востановено од почеток, така е и проектирано, така и функционира градскиот базен. Меѓутоа, зошто го пуштивме во февруари, прва намера ни беше да бидат задоволни граѓаните, значи се она што според кризите, нели, енергетската криза, пре тоа корона криза, всушност базенот не беше во функција, да во пролетниот дел сега распишани се две постапки и Општина Куманово и Советот на Општина Куманово има одредени средства кои се одвоени за решавање на енергетскиот проблем на базенот. Видејќи знаете дека сите вакви објекти во Европа и во светот не се функционални сами по себе, затоа што трошоците за посебно за струја и за газ во нашиот пример, а и сите други останати трошоци се големи. Со тоа што картите и она што го користат граѓаните не може да му ставиш цена 1500-2000 денари. И затоа сите тие објекти во и поразвини држави од Македонија, искуство покажува дека државата ги субвенционира и општините. Со тоа што и нас како јавно предпријатие во дел на развој на спорт и развој на ваков спорт во основно и средно училиште, каде што веќе одредивме термини да учениците кои се втора смена додат во предпладневните часови, учениците кои се прва смена додат во попладневните часови. Со тоа што и голем интерес е и за клубовите, исто така и голем интерес е и од граѓаните. Сето ова направивме една симбиоза да преку цел ден има активност во градскиот базен за популаризација, развој на ваков спорт од најран период на од основно училиште, средно училиште за правилен физички развој.
Напоменавте дека целта во наредниот период ќе биде поставување на фотоволтаици, што значително ќе влија на самиот објект. Па, јас сум на мисла дека сите вакви објекти, а и тоа пракса покажа веќе има поставено на неколку објекти вон Македонија, е да бидат независни од енергијата. Значи, знаете дека Македонија е богата и со сонце и со ветер, и нашиот град исто така е за таа, во таа насока има предиспозиција. 5 милиони денари се веќе е распишена постапката за набавка на фотоволтаици. Со тоа што со луѓе кои се стручни за оваа работа, имав неколку разговори и бевме на базен, ми дадоа техничко решение каде што сите овие фотоволтаици, за да можат да функционираат максимално, во машинскиот дел треба да извршиме една промена. Тоа е да наместиме топлотни пумпи. Тие топлотни пумпи веќе во Бориз Трајковски се наместени, со тоа што разговарав со собственикот, бидејќи тоа е издаден на 30 години, дека некаде околу 60% му е намалена потрошувачка на електрична енергија. Значи, од тоа искуство и ние како јавно предпријатие и градоначалникот и Советот на Општина Куманово донесовме одлука да 5 милиони денари за се вградат тие топлотни пумпи, а 5 милиони денари, бидејќи толку имаше слободни средства во буџетот, се за фотоволтаици. Сигурно дека нема да бидат доволни за фотоволтаици 5 милиони денари, со тоа што во наредниот период и со ребалансите и со дел од ќе учествуваме на разни фондови каде што можеме да добиеме средства, да можеме да дојдеме до градскиот базен во наредниот период година или две, биде независен од енергија, и тоа ќе биде еден голем импут со тоа што ќе оставиме на идните генерации да се користи максимално, бенефитот да го имат граѓаните, сметките да бидат минимални, и мислам дека само со таков пристап кон вакви објекти може да имаат бенефит граѓаните. Да, информација за граѓаните, цената на користење на градскиот базен останува иста. Иста, да. Цената, знаете дека социјална економска криза, се качуваат цените максимално во секој дел од и сегмент од живење. Ја оставивме иста цена, ја потврдивме предходната цена, со тоа што и во понатамошниот период мислам дека таа цена ќе остане. Да. Да се навратиме на она одлука за стопанисување со останатите спортски објекти. Има ли кадровски капацитет самото предпријатие? Како ќе се справите со ова? Бидејќи навистина станува збор за повеќе спортски терени. Да. Не ги напоменавте сите? Не ги напоменав. Го оставив одговорот за вашето прашање. Со тоа што јас реков дека ги делам во три групи. Она прва група која веќе ја реализиравме и почна со работа градскиот базен. Втора група е зависи од временските услови. Значи, знаете дека сме собственици на тениски терени и на терени за мал футбол или за футсал. Со тоа што период од пролет и лето ќе може да се активираат тие терени за да се занимаваат луѓето со спорт. И третиот дел е оној каде што Соколана и спортската сала се во дел на реконструкција. Кога ќе се заврши реконструкција, кога ќе бидат пуштени тие објекти, ние како јавно предпријатие ќе продолжиме да ги стопанисуваме, односно веќе ни се дадени на стопанисување, меѓутоа сега не се во функција. И градскиот стадион и стрелиште се во катастрофална состојба и знаеме дека 30-тина години на градскиот стадион не е преземена во никаква активност, со само е користен. Значи, овие два објекти ќе ги третираме на посебен начин. Значи, мој план, а и план е на Советот на Општина Куманово, да со сите можни сили, за да можеме да тргнеме од негде, бидејќи знаете дека ако 20 години не дираш ништо е нула. Вака мислам дека ќе почнеме и намера е да преку фондови, преку федерација фудбалска, преку агенција за млади спорт аплицираме со проекти, посебно за градски стадион и за стрелиште, бидејќи нити општина Куманово, нити било која општина друга во Македонија
Македонија нема средства да за ваков тип на одржување и градење. Значи, потребни се некаде околу 20 до 30 милиони евра во основна фаза за да може градскиот стадион да го вратиме и да го направиме, и да го проектираме, и да го пуштиме во функција. Тоа се големи пари, а меѓутоа тие пари може да ги даде Федерација преку ФИФА и УЕФА, може да ги даде Агенција за млади спорт со програма на влада на Република Македонија и разни фондови кои се во интерес на спортот и напредување на спортот во Македонија. Значи, на тој начин ќе работиме, односно ќе аплицираме за да можеме да направиме нешто во таа насока како би можело да ги придвижиме овие два објекта, да ги ставиме во функција. Видејќи тоа е некој процес кој ќе трае повеќе години, меѓутоа добро е да се почне. Никој не почнал, еве ние почнуваме. Разлика е што никој не се нафатил да почне и да стигнеме до некаде, било до каде, плюс тие што ќе продолжат да можат да имаат градски терен кој го заслужуваат спортиците, односно фудбалерите во општина Куманово, бидејќи знаете дека Куманово е фудбалски град. Стрелиште е исто така еден од најстарите објекти во Куманово, уште пред рат, и штета е да не функционира. Да, имаме светски шампион, олимпијски шампион, кој што нема каде да го пренесе своето знание. Така, значи, и двата се круцијални објекти во однос на спорт во општина Куманово, и мислам дека со сите сили и напари, и јас како директор, а сите структури во општина Куманово, ќе правам напори да може да добиеме некои средства како би можело овие два објекта да функционира. Прашањето ми е дали ова одлука ќе влие на самата работа врз предпријатијето, како ќе успеете да ги менаджирате сите, бидејќи на вистина се работи за повеќе спортски објекти. А тука е и оној голем проблем, паркинг. Да, па секако дека ќе зависи од нашето знаење, умење и од добра организација. Веќе имам план како ќе функционира се до тоа. Го изнесов и пред совет и пред советниците. Дел од активностите се завршени, значи цени се формирани и се она што и беше во прашањето. И сите други работи кои ќе дојде време да се пуштат тениските терени, веќе ќе бидеме спремни и екипирани. Кога ќе дојде време да се пуштат и спортската сала и соколана, исто така ќе бидеме екипирани, бидејќи знаете дека имам дел од познавање од областа на спортот и мислам дека ќе одговориме на задачите и мислам дека пред се граѓаните мора да бидат задоволни и да им понудиме квалитетна услуга. Да. Тече реконструкцијата на спортската сала, известен период беше стопирана поради проблеми со изведувачот, со кровот и слично. До каде е сега постапката, информирани ли сте? Мислам дека проблем од некои мои сознание, проблем со кровот е од дел на кога е градена спортската сала. Значи, има два проблеми. Едно е што пропаѓа земиштето и што работи градежно кажано спортската сала. И второ е дел на конструкција која е градена во 80-те години. Треба се комплет да се сруши за да се направи нова конструкција, што е сизифовска работа во овој момент. И затоа се и потешкоти за ова течење. Мислам дека уште на две или три места од 15-ти на кои имаше таков проблем, санирани се другите и мислам дека во наредниот период ќе се санира тоа, тој дел од проблемот и нема да тече. Со тоа што во тек се и тендери за паркет, дел од ова е направено од седиштата, односно трибините, мислам дека во последна фаза ќе се реконструираат и јазлите санитарни, ќе се направат вецејања купатила и моја очекување е дека оваа спортска сала ќе биде една од најубавите во Македонија. Да. Соколана? Исто. Значи, пристап на градоначалникот, мој и наш, е да сите овие објекти кои не биле во функција на граѓаните или мало проблем, се доведат во најдобар можен ред, односно се реконструираат според сите технички, спортски и сите оние потребни капацитети кои ги имат, односно за димензии сите работи кои може да дадат да и по неколку спорта,
посебно во Соколана, бидејќи таму знаете дека во минатите години беа и гимнастичарите и атлетичарите, и малата сала да биде функционална за гимнастика, аз Соколана да биде дел од боречките вештини, каде што има огромен интерес во Куманово, и секако за мал фудбал и за кошарка. Значи, да се реконструираат, зависи од тендерски постапки, бидејќи во ово време каде што се минуваат цените, еден изведувач ти се јави, после го избираш, после месец дена, од 5 милиони, карикирам со бројките, бидејќи општина подобро ги знае, Расно се откажува, цели. Бидејќи железото, циментот, сите поскапуваат и во неможност да го изгради тоа, бидејќи ќе оди во минус, се откажува. Тоа е единствениот проблем и тука мислам дека треба да имаме трпение, затоа што се она што значи како дел од активностите за реконструкција на и на Соколана и на спортската сала во најкраток можен рок, во зависност од сите овие тендерски постапки ќе бидат пуштени. Да. Ги споменавте и отворените тениски терени кај спортската сала, и за нив навистина имаше голем интерес изминатиот период, од оно што може да се забележи, и рекреативци, и тениски клубови и слично. Имаме уште едни тениски терени долу кај Кеј и тие се речиси целосно запуштени. Имаше одредени најави дека ќе бидат предадени на клуб, па тој да ги уреди и да стопанисува со нив и слично. Каков е вашиот план? Ние ги презедавме сите спортски терени и тениски терени. Значи тие доле два. Со тоа што ви реков дека во овој момент немаме нити капацитет, нити можност да вложуваме во тие два терени. Меѓутоа, во разговор со градоначалникот и председателка на Совет, мислам дека ќе се изнајдат средства во пролетниот период да можеме да направиме и таму зафати, како би можело и тие да функционираат, бидејќи да, сведоци сме дека се руинирани, запуштени, меѓутоа и тие ќе ги ставиме во функција во наредниот период. Со тоа што максимално ќе се експлоатираат овие кои се пред спортска сала, кои веќе се во функција неколку години, и со тоа што некои технички работи ќе преземеме како би можело во поголем дел на денот, во пролетните и во летните часови, да можат и клубовите, а и рекреативците да се занимаваат со тенис, односно да играат. Со тоа што мислам дека има неколку технички решенија каде што со поставување на одредени тенди на височина да се спречи сонцето, да може да ги подобриме условите на клубовите и на рекреативците, и да можат тенискиот терен, бидејќи знаете, во лето од 12 до 5 е голема топлина и не ги користат, да можат и во тој период да се користат. Да. За самиот крај, дел од граѓани имаат забелешки дека јавното предпријатие не располага со веб страница на која што би биле споделени важните информации. Размислувате ли за вакво нешто или не гледате потреба? Забелешката е во ред. Ние се приклучивме кон веб страницата на општината, таму ги даваме сите податоци. Со тоа што во тек изготвување на нашата веб страница имавме некои технички проблеми со приклучоци и не би сакал да навлегувам, меѓутоа тоа се технички проблеми и мислам дека во најкраток можен рок и таа работа ќе направиме, односно ќе имаме наша веб страница. Ви благодарам на одвоеното време, се надевам дека одговоривме на дел од прашањата кои што ги интересираат кумановци. Ви посакувам успех и повторно да ве видиме во нашето студио. Благодарам и на вас. Почитувани, тоа беше се за вечерва. Останете на програмата на Телевизија Плюс.